Турнедо Отело е наш предлог како главно јадење за вашето утрешно мени. Најпрвин на даската за сечење говедското филе го сечеме на четири еднакви дела. Секое парче го толчиме со дрвен чук. На оган ставаме тава за пржење и во неа додаваме путер да се растопи. На растопениот путер ги ставаме парчињата месо да се пржат. Посолуваме и зачинуваме со мелен црн пипер. Во тавата додаваме и малку масло за јадење. Потоа на оган ставаме уште една тава за пржење и во неа една коцка путер. Во тавата го додаваме грашокот, формите од морков, пченката и формите од компир. Месото во другата тава го превртуваме за да биде рамномерно испржено. На даската за сечење од парчињата леб ги одсекуваме корките и ги оставаме настрана. Во тавата во која се пржи месото претходно ставивме да се пропржат шампињони. Парчињата леб ги редиме на чинијата за сервирање, а потоа врз секое парче ставаме парче испржено месо. Во тавата во која се пржеше месото додаваме бело вино и еспањол сос. Во тавата го додаваме и црвеното вино и ворчестер сосот и убаво промешуваме. На чинијата за сервирање го ставаме и продинстаниот мешан зеленчук и испржените шампињони. Со црпалка, парчињата месо ги преливаме со претходно подготвениот прелив, а декорираме со неколку гранчиња макдонас. Добар апетит!